Во чест на поетот ќе се одржи по 34-ти пат во Штип. Станува збор за манифестација која е посветена на еден од најголемите македонски поети, Ацо Шопов. Таа манифестација изобилува со повеќе содржини. Всушност, како содржини во манифестацијата инјектираат повеќе гранки на уметноста, како што е музиката, сликарството, книжевноста, а сега веќе и киното. Во склоп на програмата ќе биде промовирана книгата „Непродзирна светлина“ од штипскиот поет Благој Самоников. Секој пат тежнеат да проникнат во она неоткриеното, во она што е загадочно, во она во кое мислата на авторот, бидејќи егзактно не може да се продре, да тие преку својата интуиција го исполнуваат тој простор. Дел од програмата ќе биде и изложбата на дела од Драган Ристов. За разлика од првите две, кога имавме цртежи со молив на тема луѓе, портрети, овој пат се претставувам на тема стара архитектура, воопшто архитектура, инаку работени со мастило, со туш, по некоја боја, значи вкупно околу 20 на број. Во Штипската библиотека пак ќе се одржат низа активности поврзани со Светскиот ден на книгата и авторското право. За таа цел веќе утре, значи 20 и 21-ви, ќе организира дводневен саем под наслов „Созвездие“, на кој ќе бидат представени книги кои што се предмет на продажба во библиотеката, и тоа од „Звезди на светската книжевност“ и 130 тома македонска книжевност. Во сабота веќе има промоција на книга, а од понеделник, 24-ти, ќе имаме представување на библиотеката и со мини саеми и представување на овие книги во сите средни и основни училишта. Двете манифестации ќе се одржат утре. Едната во Домот на културата со почеток од 19 часот, а другата во библиотеката.